Денеска по повод 16 октомври, Светскиот ден за борба против гладта, во Кочани беа поставени два хуманитарни штанда на плоштадот пред маркетот Тинекс и во Стришани за донации на храна за социјално загрозени семејства. Акцијата се спроведе во организација на волонтери од Црвен крст, кои се вклучија во акцијата „Сите сити“ со мотото „Нахрани 10.000“. Целта е да се поттикнат граѓаните да донираат храна и да го подигнат нивното ниво на солидарност кон тие што немаат. Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани и невладината организација Романо Вила се вклучуваат во поддршка на граѓанската иницијатива „Ајде Македонија“ под мотото „Сите сити“, со цел да се нахранат 10.000 социјално загрозени семејства во Република Македонија. За таа цел, по втори пат денеска и за одбележување на Меѓународниот ден на денот против гладта, се спроведува хуманитарен донаторски настан на две локации во Кочани. Едната локација е пред Тинекс маркетот, кај градскиот плоштад, а втората локација е кај местноста Стришани. Така што денеска граѓаните и, нели, самите фирми ќе имаат можност да донираат храна, нерасиплива храна, конзервирана, која понатаму ќе се стави во пакети и ќе биде донирана на социјално загрозени семејства. Исто така сакам да напоменам дека од 16 октомври до 22 октомври Општинската организација на Црвен крст Кочани, како и другите општински организации, ја спроведуваме кампањата за Денот на гладта, при што ќе се продаваат вредностни бонови во вредност од 20 денари од страна на нашите волонтери и со собраните парични средства, исто така, значи, ќе се набави храна која ќе биде донирана исто така на социјално загрозени семејства. Во акцијата за собирање на храна за социјално загрозени семејства се вклучија осум општини кои исто така поставија штандови за донации, а поддршка на настанот дадоа и приватни компании.